Добро, дозволете да го споделам моето задоволство да бидам денеска присутен со дел од мојот економски тим во владата, да учествуваме на ова, би рекол, многу важна конференција која што зборува за економијата, за напредок од градењето на стратегиите, согласно показателите кои што денеска ги имаме. Мене ми е драго што можеме и ние политичарите да слушнеме од нашата академска заедница, пред се под раководство на Македонската академија на науки и уметности, многу универзитетски професори, сегашни и поранешни министри, деловни луѓе, комората стопанска уклучена со сите нас, да можеме да преку една ваква дводневна дебата да добиеме заклучоци каде што дефинитивно ќе можеме да се водиме по она што значи надвор од нашиото поле на видување како министри или како премиер во владата на Република Македонија. За мене е значајно она што и овде го спомнав, дека влогот на науката денеска значи технолошки развој во иднината. Јас сум убеден дека како мудро ја слушаме науката наша, која што и така која знае длабински во суштина нашата економија, нашите потенцијали, нашите перспективи или слично, така здружени заедно можеме многу што да направиме за нашата економија. Уште еднаш потенцирам, најде што е прво водилката дека ќе остане, тоа е Европската унија и НАТО. Оти тоа се најголемите мотивации, но верувам дека овде пред се ќе се отворат суштини, содржини со нашите перформанси, кои што како економија ги имаме, нашите предности, нашите поволности, за да можеме да бидеме конечно застапени со поголеми економски расти на економијата, кои што секако и граѓаните ќе ги почувствуват. Мене ми е драго што бев новој воведен дел на отварањето на оваа прекрасна конференција, од која што лично како премиер очекувам многу. Благодарам.